И оваа година продолжуваме со реализација на традиционалниот турнир во мал фудбал, што секоја година се одржува во Прилеп по повод нашиот патрон Свети Никола. Оваа година ќе биде осми по ред и затоа, за таа прилика склучивме меморандум за соработка со локалниот спортски сојуз од нашиот град, каде што ги одредивме нашите заеднички интереси во организацијата на овој Свети Николски турнир. Како покровител, како и секоја година, се јавува компанијата Конфи Ангел и сакам да се заблагодарам уште еднаш за нивното непречено делување во овој дел, во оваа сфера, во спортските активности и како фирма која што има општествена одговорност, уште еднаш ја покажа стварно нејзината улога во целата оваа работа. Да кажам дека овој турнир ќе се одржи од почетокот на декември, од 7-ми, ќе почне на 7 декември и ќе трае до 25 декември, кога ќе биде финалниот натпревар, тоест финалните натпревари од различните возрасни групи. Да кажам дека и оваа година ќе биде овој традиционален турнир од хуманитарен карактер. Знаете, минатата година средствата кои што беа собрани, околу 180.000 денари, ги подаривме на Центарот за церебрална парализа, што се пушти во текот на оваа година. А овогодишните средства од овој турнир ќе бидат наменети за, исто така од хуманитарен карактер, ќе бидат наменети за децата со ретки болести, како што е цистичната фиброза, која што е стварно ретка болест, и овие пациенти имаат целогодишна терапија и затоа му е потребно повеќе финансиски средства. Јас се надевам дека и како минатите години, оваа година ќе имаме одговорни компании, субјекти, граѓани, кои што ќе го поддржат турнирот, овој турнир Свети Николски во мал фудбал и ќе имаме голем број на екипи. Во наредните два-три дена ќе се знаат и пропозициите и критериумите за учесниците на овој турнир. И јас се надевам дека, како и минатите години, и оваа година ќе биде успешна реализација на овој турнир. И во момент сакам да истакнам само уште тоа дека Општина Прилеп ги прави почетните подготовки за реализација на Свети Никола, патронот на нашиот град, така да мислам дека до 19 декември ќе бидеме комплетно спремни за да го прославиме, да го чествуваме и оваа година овој наш патрон. Ние во Конфи Ангел сме подеднакво среќни и горделиви што можеме и понатаму да држиме континуитет во одржувањето на овој турнир. И нашиот став како компанија е само доколку имаме континуитет и квалитет во однос на одржувањето на турнирот, така само можеме да градиме историја. Во оваа прилика сакам исто да потенцирам дека Конфи Ангел, покрај тоа што и понатаму учествува во одржливоста на турнирот, е еден од иницијаторите за формирање на овој Свети Николски турнир и секако дека ја користам оваа прилика и да не го заборавиме главниот актер кој што иницираше турнирот, кој што не е повеќе физички тука меѓу нас, тоа е мојот татко Велимир Јакимовски и многу ми е драго што иницирано од негова страна, од една заедничка игра на љубителите на фудбалот, стана денеска ова што е еден од елитните фудбалски турнири на ниво на нашата република. Се надевам дека повторно фудбалот ќе победи и ќе имаме можност да гледаме квалитетни и убави игри и секако ја користам приликата да им посакам на најдобрите да ја добијат наградата. Исто така, само сакам да кажам дека ми е драго што иницијативата за хуманиот карактер на овој турнир оди таму каде што треба и каде што е најнеопходно и се надевам дека ќе има доволно учество и партиципација на прилепчани, а и реално на македонци кои што ќе го поддржат овој турнир и ќе помогнат за реализирање на хуманата активност. Се заблагодарам на градоначалникот Илија Јовановски и на компанијата Конфи Ангел за безрезервната поддршка. Ние како коорганизатори Локалниот спортски сојуз од Прилеп сме благодарни што оваа традиција продолжува. А во делот на техничките припреми, ние сме веќе проверен и докажан тим од лани, кој ќе се потрудиме да не се случат никакви аномалии за време на одржувањето на турнирот. Наградниот фонд останува исто како лани, 330.000 денари, За прво место 160.000 денари, за второ место 90.000 денари и за трето 60.000 денари. За ветераните наградата останува 20.000 денари. Во пионерските категории ќе бидат наградени најмладите со блузони, дуксери и топки. А пријавувањето за до 4 декември ќе биде 5.000 денари за сениорите, 3.000 денари за ветераните и 1.500 денари за пионерите. Хуманитарниот карактер на овој турнир, почнувањето ќе биде на 7 декември. Уште еднаш ги повикувам сите компании активно да се вклучат, да помогнат, зашто овие средства ќе бидат наменети таму каде што се најпотребни.